Имав многу слаб компјутер дома и као играв, можев само да играм една мапа или две, поради што на другите мапи ми се исклучуваше компјутерот. И посветував многу време во денот и имаше тука многу расправи дека не бев соодветен на школа, немав добри оцени и така натака. И ми го исклучуваа компјутерот, ми крадеа кабли, да не можам, најпојниот кабел, главниот ми го земаа, ми го крија, да не можам да го уклучам, пасворди ми ставаа. Имаше многу расправи, стварно. Му кажува на брат ми демек да ме остава да играм, дека сум стварно добар, дека можам да напредувам и така на еден начин брат ми почна му зборува на татко ми. И после некој период, татко ми имаше, отиде да разговара со Калан, тој беше едно звучно име во Кантар сцената порано во 1.6, кој што го основа неговиот клуб Entity. Така татко ми после тој муавет отиде и ми купи компјутер.